Откако фабриката за производство и преработка на хартија Paper Mill го прекина производствениот процес на неопределено време по одлука на Инспекторатот за животна средина, во производството да се користи исклучиво метан, во текот на вчерашниот ден пристигна соопштение до медиумите во кое генералниот директор Јулијан Даскалов оптимистички се надева на рестартирање на фабриката и враќање на 120 вработени на редовна работа. Генералниот директор на Paper Mill посочува дека е нарачана и опрема за дополнително унапредување на технолошкиот процес, вреќест филтер, кој е планирано да пристигне кон крајот на првиот квартал оваа година. До тогаш ќе се почитува решението на Инспекторатот за животна средина, бидејќи најважна е соработката со локалните власти, локалната заедница и секако чистата животна средина. Во соопштението Даскалов информира дека додека вработените се дома, вредностите на квалитетот на воздухот во Кочани и понатаму продолжува да ги надминува дозволените граници.